Почитувани гледачи, добро утро и добро дојдовте во новото издание на емисијата 24 од Сесреце со мене Мартина Проковиќ Костовска. Се надевам дека после празниците, дека за време на празниците убаво си поминавте, се одморивте, но исто така верувам дека многумина од вас баш во овие празнични денови се користи и се јаде буквално она се што ќе го припремиме. Токму некако и овој период од годината го чекаме токму за да пробаме од сета она искрена која што ќе ја приготвиме. Меѓутоа, не честопати, не секогаш таа може да ни влијае добро, односно, секогаш се случува, ако се преадеме, да имаме несакани и недобри последици по нашето здравје. Токму затоа денеска ќе зборуваме на тема исхрана после празници, како треба да се храниме после празниците, односно, повеќе ќе зборуваме за тоа како би требало и во секојдневниот живот и во сите они денови кога не празнуваме да јадеме со цел или да го одржиме нашето тело во добар баланс. Со мене во студиото е Цвета Динова, нутриционист. Добро утро, добро дојдовте. Добро утро, добро ве најдов во ова магловито утро, Скопско. Така, ќе зборуваме за храната, токму и за тоа како треба да се исхрани, да се храниме секако и маглата влијае на нашето здраве, меѓутоа тоа е сосема една друга тема на која што се надевам дека ќе одвоиме исто време и ќе можеме да поразговараме. Меѓутоа она што конкретно ме интересира поминаоние празнични денови, како што споменав, некако ги користиме тие и со душа чекаме да дојат тие празнични денови токму за да каснеме руска, за да каснеме некоја друга салата, кифлички, пити, месо, иако до Божиќ се пости, меѓутоа некако го одскокнуваме малку тој дел, нели со честни исклучоци, и во тие денови 7-8 дена буквално јадем и внесуваме во организмот се што има на трпезата. Така. Тоа е вистината. Како треба еве после празниците да го испустиме нашиот и да го исчистиме нашиот организм? Па нормално е сега сите ние се радуваме кога доаѓаат празници, се опуштаме во секој поглед, нели? Да. И тоа е нормално да сакаме да подготвиме и едно и друго и трето на трпезата да има богата софра, да имаме богата софра, нели? Па за бадник бадникова софра, па за Божик божична софра и така натаму, пред тоа нова година да не ја заборавиме. Се јаде значи многу разновидна храна истовремено. Да. Згоред на тоа генерално ноќни јадењата се ноќе се јаде повеќе, кога организмот треба фактички да одмара и да ја преработува онаа храна што во рамки на денот ја примило. Но како и да е, ете сите ние едноставно имаме љубов кон храната, страст кон храната. Ми се чини посебно ние во Македонија. Да. Да. И така, но тоа не значи дека нема начин или можност да она што се претоваривме за време на празничните денови по на многу безболен пат може да го тоа исчистиме од нас, да се почувствуваме посвежо. Сега сите кога ќе дојдат во диет клубот, кажат, леле, се осекам надувано, да. Се чувствувам никакво, отежнато, глава ме боли, ова ми, она ми. И сега што е тоа што јас го препорачувам на моите членови, истото сега ќе го кажам тука. Значи, треба се направи едно чистење на отровите, да предизвикаме по-често мокрење, по-чести столици, а тоа ќе го направиме ако... Значи, во рамки на еден ден си пиеме доволно вода. Пред се водата е главниот чистач, но сега е малку времето и студено, така да по некој чај не е греда так, да се испие, но сепак го давам акцентот на водата. Нека се чува во еден стаклен бокал на собна температура. Внатре може од вечерта да се стават неколку убави нешта, ќе ароматизираат, ќе направат водата многу по-алкална. А што е тоа? Некој ливче нане, зборувам, значи, свежо нане, гјумбир свеж засечен на така, вака, парченце, но како пола кибрид парченце, ама да се засече. Неколку карамфилчиња внатре може да ставиме, едно лимонче, половинче вака, па да го засечеме на 3-4 дела тоа половинче, и некој јаболко или било кој овошен плод засечен, нека одстои водата со овие плодови, и наредниот ден, таа вода да се пие во рамки на утринските часови дека 12:01 тие литри и пол до 2 да се испијат. Нека се јаде јаболко, јаболкото е сега, вчера бев на пазар, значи на вистина преубави јаболка, а цената е многу многу пристојна.
Па и портокали има, и мандаринки има, банани, што ли нема по пазарите. Значи да гледаме дока 12 саат да бидеме на овоши и на вода. Никој нема да умре од глад. Верувате, никој нема да му се сложи или да му падне шекерот или што и да е негативна појава, нема да има. Туку напротив, ден за ден, 2-3 дена вакви до 12 саат со овоши и вода, очите ќе ни се отворат баш онака како што треба, ќе почнеме да чувствуваме едно леснување. Тешко е да се смени навиката. Да, не е тоа ништо суштински тешко. На дигестивниот тракт и како му одговара вакво едно чистење на дневно ниво, ден за ден, за секогаш. Но јас велам барем 3-4 дена вакви да се испрактикуваат. Потоа, покрај овошјето и водата, за ручек да се стави задолжително свежа салата, а не само зимница турши. Немам ништо против убава туршија, кисела зелка и сечена како салата, но пресолени се. Значи, нема да ми помогнат во детоксикацијата заради присуство на преголема количина на сол. Затоа, што има на пазарите, баш сезонски, кога не би ние во фолија одгледувале домати краставици? Има, и така како има. Зимска зелка имаме секогаш. Да, цвекло, значи, има. Зелка, цвекло, да. Морков, трупки најразновидни. Во последно време говора многу за чичоката. Тоа е еден корен со деформирана форма. Па тоа е, значи, злато од зеленчук, како да кажам. Многу неугледно, вака кога ќе го видите, какво е. Но ние како деца во мојата генерација и постари од мене и помлади од мене, цело, мислам, ние ги јадевме тие така наречено зимско јаболко по наше или кркушки или шарлаганки, има милиони миња, значи ги јадевме и уживавме во нив. Значи нека биде тоа во салатата исто така вклучено, а може и наутро со овошјето заедно да се јаде и чичоката. Значи ваква свежа салата направена од подземни корени со свежа зелка, зачинето со фино маслиново масло, сосема малку сол и не оцет овој пат, нека биде стиснато лимонче или ти некој убав домашен оцет, не е страшно. Значи, а ручеците нека бидат така малку попоснички, да бидат без месо направени. Нека бидат заборавените леќата, боранијата, грашокот, зелка, манџа, така, како таква, ама зборувам сега свежа зелка за детоксикација, да, не да, подварок со зелка во даден момент. Компирот, оризот, во крајна линија и тестенини, некои добри интегрални тестенини, ама не со сирење, со павлаки, со што ти ја знам што, току приготвени со печурки, со зеленчук, па и подпечени во редна. Значи, има начини да се направи убав оброк, а да ми биде оброк кој што ќе ми помогне телото да си го исчистам од отровите. Навечер најкасно, најкасно нека се јаде дока е 6-7 саатот навечер, а после тоа, ако чувствуваме некоја потреба за нешто, нека биде тоа тиква печена, костени варени печени, значи пуканки без сол, ама испукани дома во тенџере, не во микропечка, тоа се отрови. Значи, има начин да уживаме во храната, од една страна, од друга страна, за 2-3 дена, уф, да го почувствуваме оно олеснување од тоа што сме се пренатапчиле за време на празничните денови. Оти сепак идат празници, еве го стара Нова година е по два дена, нели, по тоа Богоявление. Имаме ние уште многу празници во рамки на овој месец, за да бидеме поопуштени во тие празнични денови. Редно е, навистина редно е да си направиме една така наречена детоксикација на телото, за да се почувствува без отоци, пак ја речам сите чистачи да ги активираме убаво. Нека си го погледнат јазикот, луѓето треба да биде розево влажна боја, а не бел јазик. Бел јазик веќе зборува чисти ме, не ме малтретирај. Значи, нашето тело дава свои знаци кои што ние можеби не можеме да ги препознаеме, меѓутоа самата тежина, како што рековте, која ќе додат кај вас, а и нередовната столица генерално. Не секогаш, но нередовната столица е индикатор дека телото е многу загадено. Значи, не може ти да си го дозволиш луксус од 2-3 дена да не го празниш дебелото црево. Јас. Тогаш дефинитивно се создава една кисела средина во телото и болестите тука се надградуваат. Значи, немам редовна столица, ќе се потрудам да биде редовна, како со овие совети што ги дадов. Вода и овошје до пладне дока 12, 3-4 јаболки, литро и пол до 2 литра вода, па столицата најредовна ќе биде. Салатата нели е присутна свежата,
со ручекот, па што и да е ручекот, столицата ќе стане редовна. Jasne. Е да има и помагачин или сувите сливи се тука, пшеничните трици се тука, лененото семе е тука, сите тие помагаат да имаме добра столица. Но бадијала јас и да јадам и сливи, и ленено семе, и пченични трици, ако јас не пијам вода и не јадам овош, е доволно на дневно ниво. Так. Само тогаш има оној редовен циклус на убава дигестија, на убаво празнење, на добиваме организам кој што си има една енергија без проблем, физичка, ментална енергија, кејф, задоволство, сите хормони се тогаш во една рамнотежа и ние се чувствуваме, просто кажано, баш онако убаво, јако е магла надборич. Да. Тоа не може да ни го поремети моментот на добар метаболизам. Така. А инако и се бориме против маглата, против овие ПМ частички со јак имунитет. Да. А јак имунитет на овој начин се стекнува кога ние ги сфрламе отровите навремено од телото. Тогаш немаме организам со добар имунитет, кој што, ете, мора да се бори. Ние можеме градов да го смениме на живење? Не. Не може. Сега за сега не можам. Така. Вуич од Америка, да, ако не викне. Ако не викне, да бидеме така баш. А, кажите ми, има семејства и луѓе кои што мораат дневно да внесат протеини, јагле, хидрати исто така, заради одредени причини. Исто така има и луѓе кои што, како што рековте премалку, сепак и храната е навик. Меѓутоа, не може да го замисла денот без тоа да внесат месо. Можете ли, има ли некој начин кој што можете да ги советувате како да го приготват своето месо, а сепак дневно ете да направат некоја детоксификација на организмот? Значи, вака да се разбереме. Што се однесува до месото? Јас се уште јадам месо и значи само кога постам. Не јадам и не јадам често. Јадам поредко, но го јадам. Факт. Значи, јас не сум ги исклучила месото од исхраната на луѓето, на тие што нема здравствени проблеми. Е, тие што има здравствени проблеми, тука, а да, така, е ставено месото. Муабетот е следен. Ние протеините не ги земаме само од месото. Значи, во свет постојат луѓе. Вегетаријанци, вегани. Значи, луѓе кои што дефинитивно веганите се само на растителна храна. Да. Тука нема ни млеко, ни млечни, ни јајца, ни риба, ни ништо. Мислите дека имаат недостиг на мускулна маса? Дека имаат недостиг на протеини? Не. Природата дава се. Значи, кога зборувам природата, тоа е растителниот свет. Во синергија на одредени плодови, значи, кога заеднички јадам јас... Добра. Значи... Комбинирана. Комбинирани храни. Еве, јадам на ручек леп, ама се леп зборувам, оно е што бил леп. Значи, леп. Јасно. Домашно смесен. Без адитиви, без да е мек вака како памук и така натаму. Лепот е житарка, така? Да. И јадам со гравче. Леп и гравче. Од веки веков кај нас се јадело, така? Да. Тоа е она прибирање на многу протеини. Ако во 100 грама граф, например, условно кажано, има 10 грама протеини. Добро. И во, да речеме, пшеницата интегрална, има исто толку 10. Кога ќе ги изедеме 100 грама гравче, 100 грама лепче, значи 20 грама протеини се добиваат. Не, сега се добиваат многу повеќе, 10 пати повеќе. Заедничкото конзумирање на овие две состојки, мешунка, во која спаѓа граф, леќа, грашак, боранија, наутот, горе-доле, тоа е тоа. Кога ги јадеме со житарки, било кој, дали е тоа ориз, дали е тоа пченица, дали е пченка, овес, јачмен, рш, хелда, просо и така натаму, ние кога ги јадеме овие две комбинации, ние добиваме протеини повеќе од колку месото што има во 100 грама, бидејќи месото губи многу протеини при термичката обработка. Yes. А ние не јадеме живо месо, ќе се сложиш. Ние јадеме термички обработено месо. Значи, сакав да доловам момент дека ние имаме хумани протеини, од комбинации добри во храните, но згора на сето тоа да се разбереме. Протеините се изградуваат од аминокиселини. Тие се 23 на број. Значи тоа се, еве, да речеме, браќа и сестрички, 23, и сега треба да направат една куќа што се вика протеин. Од овие 23 браќа и сестрички, само 80 од нашето семејство треба ги земеме од друго семејство. 8 аминокиселини мора од храната да ги земеме. А сите тие 8 аминокиселини ги има во оваа синергија, во оваа заедничко нели јадење на мешунка и житарка, но морам да нагласам, има плодови кои што
Исто така даваат многу аминокиселини. Сите јаткасти плодови, бадем, млечник, орев, семки тинкава, семки сончови, сите ти имаат свој аминокиселини, односно протеини, кои што ни доаѓаат многу благопријатно. 30 до 50 грама на ден од овие вакви плодови, ние веќе исто така се снабдуваме со доволно протеини, згора на тоа и убави масноти од нив влечаме. Киноата е едно нешто ново во последно време кај нас, но не е непознаница веќе, многу луѓе слушнале за тоа, да се знае дека една од најкомплетните храни, 2011 година, чинам, или 2012, Светска здравствена организација ја прогласи киноата за најкомплетна храна. Тоа е храна уште од цивилизација на инките. Сега моментот е скапа кај нас. Утре, задутре ќе дојде веќе цената ќе паѓа кога ќе има многу поголема понуда и така натаму. Ова го кажувам апропо на дека на вистина природата нас ни дарува се што ни е потребно. А да не зборувам сега некој пат и риба кога се јаде, нели, и така натаму, протеините се тука. Што се однесува до месото, немам против да се јаде месо, но имам против тоа да се јаде секој ден. Не сме месо да се јаде секој ден, па не знам дали е пилешко или вакво или онакво. Прво и основно, по физиологијата на телото, месото не ни припаѓа како секојдневна храна. Како второ, ова месо, што ние го купуваме по маркетите, за жал е многу полно со хормони. Пред се, ајде да не нагласувам кои меса, општо земено. Хормоните се предоминантни, антибиотици има, кои им се даваат на животните за да се заштитат од одредени заболувања. Така да месо во ред, да се одбере пред се некој домашно месо што се одгледува и да се најде некоје такво и да биде еднаш во неделата максимално застапено. Како сме по возрасти, толку помалку месо треба да јадеме, бидејќи немаме толку хацел во желудникот за да може да го обработиме ние тоа месо благовремено, а да не ни предизвика некакви си здравствени проблеми. Дефинитивно ќе ни предизвика. Затоа што со метаболизирање на месото се ослободуваат креатинини, уреи, мочни киселини и така натаму, се се тоа кисели продукти кои што го атакуваат нашето здравје. Yes. Па затоа малку повнимателно. Пак ќе речам, не да не се јаде, не го забранувам, но помалку. Одмерено. Так, да, колку што можат помалку. И кога се јаде месо, задолжително свежа салата, оти свежата салата го алкализира го киселиот pH фактор на месото. Така. Тука ќе направиме една кратка пауза да ги погледнеме на рекламите секако. Веднаш потоа се враќаме назад во студиото, каде што ќе продолжиме да разговараме на денешната тема, а ќе можете и вие, драги гледачи, да ни се јавите и да поставите некоја прашање поврзано со темата. Празнична волшебна ноќ, онаму каде што магијата постои, онаму каде што желбите се остваруваат, а миговите се исполнети со радост, среќа и топлина. Почувствувај магијата во светот на вкусовите и сподели незаборавни мигови со своите најблиски. Среќни празници, Витаминка. Новогодишните магични моменти, незамисливи без вашиот омилен кабелски оператор. Среќни новогодишни и божикни празници. Телекабел. Мојата приказна е дека носам мочила од некој мој 4-5 години и тоа беше голема обврска како дете за мене. На свој 12 години, тоа живее во Америка, бев на доктор и докторот ми рече: Анастазија, ти ке мора да носиш цел живот очила. Разочарана од целиот процес на 12 години, домашните ми рекоа: немај да се секираш, постои една ласерска корекција, која што понатаму во животот кога ќе пораснеш ќе можеш да ја направиш и нема да носиш очила. Еден ден прочита во Вестник дека во Сестина офталмологија постои тим кој што ги прави овие ласерски корекции и без размислување веднаш се јавев на телефон, закажав преглед и нормално стравот во мене почна. Сега, дали ова за мене, па што па натаму, па дали ако ја направам операција да ќе гледам, но тоа се ставив позади. Дента, кога се разбудив, бев и многу оплашена, но и многу срекна што постои ваква опција.
отидов. Операцијата траеше 5 минути. Премногу сум задоволна, најмногу од тимот на Систина офталмологија, што за мене лично беше најголемата поддршка да ме го избијат мојот страв дека ќе отидам таму и дека едноставно ќе ги отворам очите и после тоа ќе гледам. Закажете преглед и вие и за секогаш ослободете се од очилата. Систина офталмологија. Секоја мешавина чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Ново од палетата на Good Nature. Медицински чаеви премиум. Од Алкалуј, Скопје. Така, по кратката пауза повторно сме назад во студиото каде што разговараме на тема исхрана после празници, односно како да направиме детоксикација на нашиот организам после празниците кои што ете помина, а секако следуваат и нови кои што треба да внимаваме како се храниме со цел нормално да го одржиме оној баланс во нашето тело. Со мене во студиото е Цвета Динева, нутриционист. Како што веќе знаете од овој момент, па до крајот на емисијата ќе бидат уклучени двете телефонски линии и можете да не контактирате на 02-60-91-924 и 02-60-91-925 да поставите некоје прашање поврзано со денешната тема. Кажете ми, Цвета, ете спомнавте дека не треба секојдневно да се внесува месо, колку што можеме да одбегнуваме, меѓутоа јас сепак идам од она дека секој организам некако си бара и дава знаци што му е потребно, но како да не знаеме да ги препознаеме тие знаци. Имаме голем избор на храна, сега маркетите и пазарите се полни со храна, па секогаш сме љубопитни да пробаме нешто ново. Независно од тоа дали е овошје, зеленчук или некоја спакувана термичко обработена храна, сакаме да јадеме сладки, сакаме да јадеме ете некои бомбони, некои работи кои што можеби до претходно не сме имале можност да ги пробаме. Има ли вистина во тоа како да успееме ете да го исфрлиме сето тоа што е штетно, да ги исфрлиме сите тие термички обработени производи со цел да го одржиме нашето тело во добар баланс, затоа што како што рековте сепак преку храната го добиваме нашето здравје. Апсолутно. 90% нашето здравје зависи од она што ставаме во уста. Да. Значи тоа е веќе науката го докажува, не е тоа нешто што е ново. Не е доказано. Така да тоа е тоа. Како тоа? Да, секој организам си дава, еве како сега после овие празници. Ух, вика, изчистим. Значи, чувство на напнатост, на надуеност и така натаму, просто бара да го изчистиш. И сега ти знаеш дека не треба во таков момент да јадеш сладки, пак руски салати, пак некои пити, дека не треба. Ама пустото око, тоа е најненаситно. Тоа е она, страста кон храната е строго поврзана со она емотивно во нас што се случува. Човек кој што си е задоволен од другите нешта, во животот, со својата работа, со семејството, ангажиран со многу-многу нешта, тој помалку размислува на она што нели ќе јаде или како што други не ни размислуваат, цело време нешто се става во уста. Значи треба еден убав ангажман да имаме за нештата, еден план да си направиме. Ако не сме ангажирани да си создадеме некој ангажман, да ги мислите истераме на една друга страна, да правиме нешто што ќе не прави среќни, да правиме нешто, па тоа може и ситница да биде, да купам оние сложувалки, пазлси, па да си правам нешто како слика и веќе тоа прави кеф кога гледаш, стигаш до некаде и така натаму. Значи, ангажман, потребен ангажман, пешачање, некоја добра физичка активност, не мора тоа е, не знам што да биде, нешто тешко, но сепак треба да се ангажираме со умот и со телото, со некои други нешта, за да она мисла само храна, малку ја тргнеме. Така, тука задржате мислата, имаме гледачна линија. Да, не се исклучи гледачот, колку повторно сака да го постави своето прашање, може да не исконтактира во следните 10 минути. Да го слушнеме следниот гледач. Добро утро, повелете. Ало? Повелете, во програма сте. Добро утро. Повелете, во програма сте. Сакам да прашам, госпоѓето Цица, јас сум
од бубрези болна. Uh-huh. И примам терапија се што треба. Меѓутоа, сакам да прашам колку протеини дневно јас треба да внесам од пријела и креатининот ми е 183. Добро. А не знам, и сакам да прашам и кои меса обично јас треба да ги внесувам, бидејќи стварно не знам, некои викаат пилешкото, некои викаат свинското претежно било со помалце протеини, така да се уште вака сум во дилема, не знам која храна да ја внесувам. Добро. Благодарам на одговорот. Така, ви благодарам и вам за јавувањето и за одвоеното време. Секако имајте пријатен ден. Значи, бубрезите се чистачи во телото, меѓу другото, и како такви треба да си ги заштитиме. Еве, господјата има проблеми со бубрезите. Има многу членови кои што имаат, имале и многу се помогнале со начинот на исхрана. Мој предлог до господјата е следен. Значи, да се исклучи било какво месо од исхраната барем 6 недели. Во меѓувреме, наместо месо да се јаде риба, која што веќе има друг вид на маснути, кои што се приемчиви и за бубрезите, меѓу другото, но и со рибата да не се претера, значи да не биде пржена, да биде печена во ревна или варена, па на парчиња, како туна салата што правиме. Но не конзерви, бидејќи се преполни со сол. Значи, месото апсолутно да се исклучи од дали е пилешко, дали е телешко, свинско, како и да е, не треба да го има во исхраната. Многу вода, сирење, апсолутно да се исклучи, и млеко. Може кисело млеко, јогурче некогаш, но сирење, кашкавал, павлаки, сето тоа треба да оди настрана. Вода поприлично, овоше од сабајле, како што објаснувам цело време, нели? И да се, пак ќе кажам, сокови цедени, подобро колку блендирани, значи ке вакви случаи, има начин како да се релаксира работата на бубрезите, да им помогнеме, да ги вратиме, да ги возобновуваме. Секоја клетка има моќ на регенерација, освен мозочните клетки и нервните клетки. Јасно. Повторно имаме гледач на линија. Добро утро, повелете, во програма сте. Или добар ден. Дали се слушаме? Во програма сте, повелете. Добро. Препоставам дека гледачот се исклучи. Кажете ми, Цветете, кога се работи за луѓе кои што патат од некоја болест, кои што имаат некоја таква состојба, што најчесто им препорачувате? И кои луѓе најчесто се јавуваат кај вас со каков проблем? Значи, да бидам искрена, порано, пред неколку години, луѓето повеќе доаѓа за да изгубат телесната тежина, за да подославнат, се разбира на здрав начин и така натаму. Тоа беше главната цел на доаѓање во диет клубот. Но, во последно време, еве, од денешен аспект да направам еден пресек, верувајте дека над 50% веќе луѓето доаѓаат заради регулирање на здравствената состојба. А се уште нели доаѓаат и за да изгубат килограми и така натаму, да. Так. Тука само ќе ја прекинам да не чека гледачот. Добро утро, повелете, во програма сте. Добро утро. Повелете. Ја би сакал да се информирам, пред малку гледачката се јави пред мене, рече дека има проблеми со бубрезите. Па ја би сакал да прашам, ја имам малце повеќе проблеми со трниот дроб. Па нека препорачлива храна или нека храна која што би морал да ја избегавам. Нешто повеќе да кажа за тоа. Добро, ви благодарам за јавувањето и за одвоеното време. Имајте пријатен ден. Значи, ова се само општи совети што ги давам. Се разбира, секоја специфика за себе и затоа нели се доаѓа и во диет клубот, се контролира цело време состојбата, како напредуваме и така натаму. Црниот дроб е лабораторијата во нашето тело, нешто што е речиси незаменлив, не речиси незаменлив орган во нашето тело, како да му помогнеме да го рехабилитираме во работата. Значи да се исклучи, значи таму веќе да се исклучи секакво месо, да не зборам сувомеснати, се подразбира тоа, нели? Да се исклучи исто така сирење, кашкавал, сите тие работи, трансмаснотиите да се исклучат, како што е маргаринот и се што е направено со маргарин. Значи, горе-доле храната од животинско потекло треба се трне настрана, барем 6 недели. А потоа, кога ќе се почувствува човекот убаво, самиот тој ќе си направи рестрикција на таквите, на таквата храна.
Во меѓувреме да се пие доволно вода, доволно свежа храна. Исто така, козија сурудка да се зима, во која што има силимарин. Силимаринот е еден добар помагач во овозможување подобра работа на црниот дроб. Козија сурудка се продава и во прав, ако има господин од можност, природно да најде од селани да, што се чуваат кози, немам да. Ништо против, уште подобро решение е тоа. А што се однесува до вошето, значи јагодките, малините, пред се јагодките се невиден лек за црниот дроб, ги има замрзнати, значи на дневно ниво, да речеме околу 200 грама јагодки, ќе си ги јадам или ќе ги изблендирам со вода, па ќе ги испијам како сок, како и да е. Околу 200 грама јагодки на ден би било идеален лек за црниот дроб. Исто така може да се имплементира и ке бубрезите исто тоа, ама баш за црниот дроб е... Така, јагодките се добро. Да, овошје кое што има одредени состојки кои што го помагаат црниот дроб просто да се рехабилитира. Јасно. Повторно имаме гледат на линија. Повелете. Ало, добар ден. Повелете во програма сте. Ја поздравувам гостинката и сакам да кажам дека редовно ја пратам на изинете емисии и се придржувам кон тоа што го препорачувам. Имам сега едно прашање. Повелете. Јас наутро јадам неколку бадемчиња, јада маронија и после тоа доручкувам корнфлекс или мусли со јогурт. Добро. Дали е тоа добро или може ли тоа да се јаде навечер? Тоа е моето прашање, ви благодарам. Ви благодарам и вам за јавувањето. Повторно имаме уште еден гледач на линија, да го слушнеме и тој, па ќе одговори нашата гостинка на прашањето. Добро утро, повелете. Или добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до студиото, до гостинката и до вас. Како водител. Прекрасна емисија, господиња Цвета, ја пратам исто на секој нејзино појавување на телеканалите. Имам едно прашање. Дали овај влијае исхраната на крвните групи? Например, јас имам А крвна група и се придржувам много на предпладне да конзумирам овошје. Исто наутро малку овај од житарките, суса. Јасно. Ленено семе и оно, тој е еден микс кој јадам. Меѓутоа, холестеролот ми е сепак малку покачен. Дали нешто грешам во исхраната, а крвната група ми е А? Би сакала еден таков одговор да ми дадете што понатаму да правам. Добро, ви благодарам за јавувањето, имајте пријатен ден. Ке тргнеме од втората гледачка. Добро. Значи, вака... Теорија за крвни групи, исхрана по крвни групи, е плод на работа на татко и син, Питер Диадамо и татко му. Тие самите се откажа пред 7 години од оваа теорија, сега ја створија теорија по генотипови. Науката ни случајно не може и не може да докаже таа теорија дека е точна. Значи, одговорот е не. Теорија по крвни групи дефинитивно е откажана од науката, а личниот мој став исто така е дефинитивно негативен во однос на таа. Јас често пати вака велам. Дали знаеш некој дека се разболил, што ја, се разболил дека јадел јаболки? Јас таков не познавам, така? Јасно, да. Да. Или? Е, како тогаш кај нулта група не може да се јаде јаболки и не знам ти кои овошија други, така натаму. Малку го упростувам нештата за да се сватат сериозно. Значи, не, тоа не игра никаква улога. Холестеролот можно е да е качат кај господјата ако во исхраната има често теста со маргарин направени. Значи, таа знае дека не треба сумеснати месата, дека сите тие го качуваат холестеролот, јајца многу често, јадење често и пржени јајца, да речеме. Но јас еве често пати препорачувам јајце од препилица живи наутро, тие го регулираат нивото на холестеролот, хаделот го креваат, еделот надоле ги става во една убава рамнотежа. Значи не, да не се размислува за таа теорија по крвни групи. Да се гледа на нашите пазари што има, тоа да се имплементира, секој ручек нека се јаде со свежа салата и холестеролот ќе си дојде на свое. Кромидот е еден од регулаторите на холестеролот. Преска што ја спомнав чичоката или ти шарлаганките, како да ги кажам, тие едни неугледни прости плодови. Исто, како секој зеленчук што е регулатор на нивото на холестерол, така и овие подземните се исклучително добри во оваа намена. Празот, лукот, значи кромидот, тоа се цареви за исхраната.
Значи, тоа е во врска со втората гледачка. Првата гледачка убаво го почнува денот, а Ронија Бадеми не чув свежо овошје, а треба да го чујам, бидејќи тоа е број 1, да речеме јаболкото во овој период. Јаболко ќе се исечам како овошна салата, ќе се направим јаболко, бананка, мандаринче, па од озгора ќе ставам од тие семињата мешани, значи четирите семки, лен, сусам, сончоглед, тиква или ти баденчињата ќе ги ставам од озгора, ќе пијам вода со тоа и тоа е една овошна салата во старт на денот. Потоа, страшна грешка, јогурт или кисело млеко со корнфлейкс и што ти ја знам што. Ако веќе сакаме да јадеме житарки, прво и основно, киселото млеко и житарките апсолутно не одат заедно. Тоа е еден терет за организмот. Тоа е момент кога се ствараат подригнувања, киселини. Мисли здраво јаде, а уче ке ми се надува стомакот, имам киселини. Значи, комбинацијата е апсолутно неиздржана. Згоре на тоа, флейксите како такви, подобро е да се трнат настрана, подобро е да се користи подготвена варено просо, да речеме, варено овес. Значи, житарка ке си ја сварам и ке си ја конзумирам, но не во комбинација со овошје, нити пак со, кажи го, кисело млеко. Туку, ако сакам, со јатките, со семките, значи измелени, ке засладам со лажиче мед или малтекс или маджунот. Тоа се се здрави, силни засладувачи. И еве ми го сум го почнала денот на вистински начин. Значи, ако сакам веќе житарка, на тој начин. Или ти некој интегрално тонус лепче, намачкано со нешто растителен намаз, здрав намаз, со чичока, некоја грц-грц, и ете, денот почна. Така. Има многу, да, има многу што да зборуваме на оваа тема. Секогаш никако остануваме недокажани. Ја имам многу прашања кои што ете сакав да ги поставам, меѓутоа немаме време на жалост, времето ни помина. Во секој случај важно е да ги слушаме советите на нутриционистите и да се храниме здраво, да користиме повеќе овошје и зеленчук во нашата исхрана. Да внимаваме што внесуваме со цел секако да го одржиме нашето тело во добар баланс. Цвета, јас тука би сакала да ви се заблагодарам што прифативте да гостувате повторно во 24 од Сесрце. Јас радам дека ќе направиме една посебна емисија каде што би можеле да поразговараме одредено за секој орган која исхрана му е добра, што треба да внесува доколку сака да го исчисти на правилен начин својот организам, затоа што денеска немавме многу време, а гледачите и така поставија доста интересни прашања кои што ете немаме често прилика да ги слушнеме, а секако се добри да ги знаат и нормално да се посоветуваат со вас. Јас само вака ќе кажам, би било добро ова сето да се имплементира во образование на децата, во предучилишните и училишните установи. Тоа ќе биде вистинскиот пат код она што се вика убава едукација за здравата исхрана и сериозноста на оваа тема да се свати. Бидејќи ние ако не сме здрави, а здравјето наше 90% зависи од она што го ставаме во уста, тогаш ние нема да бидеме способни за ништо во животот, нити да учиме, нити да работиме, нити да твориме, апсолутно ништо. Затоа, значи, ова е цело време го кажувам да се воведе барем факултативен предмет во училиштата, здрава исхрана, хигиена на исхрана, како и да се крсти. Тоа е вистинскиот пат кон она идните генерации, како ќе се однесуваат во она што се биле здраво живеење. Во секој случај, како е да е? Да. Ете, ние ги правиме овие емисии, јас се надам дека позитивно влијаеме на нашите гледачи, дека го прифаќаат она кое што вие го советуваат. И благодарам уште еднаш. Благодарам за поканата. А вие, драги гледачи, останете со програмата на телевизија 24 Вести, точно во 10 часот. Можете да ги погледнете најновите информации од Македонија и од светот. До гледање од мене.